Нашиот став е дека Македонија не може да биде надворешна граница на Европската Унија. Не можеме ние да ги замениме сите оние мерки активности што треба самата Унија да ги прави на својата надворешна граница, но ко земја спроведуваме се што е во состав на сеткупното европско решение. Затоа што ова не е само предизвик за Европската Унија, туку и за Европа како континент. А ние Македонија како земја што сме на европскиот континент придонесуваме за справување со овој предизвик. И препознаена е таа наша и конзистентност во ставовите и нашата конструктивност. И затоа со внимание беа слушани сите предлози што ги дававме, а за кое има можност да го видат и представници на председавачот, бидејќи министерот за надворешни работи на Холандија беше на лице место, ја види состојбата на граничниот премин кој е илегален и каде што доаѓа илегалната миграција.